Končevo mi je staro, nema veze, i onaka modni detalji se ne mogu bitni. A кој денес како игра од новите играчи, пошто имам нели стари нови, новите ќе дојдат сега, ајде нека да иде. Еви Чекич им дам, еви Чекич. Добар ден. Здраво, добар ден. Добро ни дојдовте, мили гости и мили играчи. Да едни наши. Прво кажете кој сте, кој поздравувам. Дон Пајо. Дон Пајо и Дон Трајко. И Дон Трајко, значи Дон Пајо и Дон Трајко, значи ќе снимаме кум 1 2 и 3 и 3. Нормално. И ги поздравуваме сите другари од Христос Миленски. Од Христос Миленски, другарите ги поздравувам, јаки мафан другарите од Христос Миленски. А да ги видиме Огнен и Дејан. Ајде, Огнен, млад, ватрен младич. А? Добри? Супер. Ке видиме, дали сте добри или сте лоши или нешто се научиле. А тоа нормално се ќе се случи, од кога се знае. Ајде, рекламички. Супер наградна игра. Кока-кола и вие заедно на финалето на светскиот фудбалски куп 94. Купете капачиња од Кока-кола или Фанта. И до 15 јуни испраќајте ги на оваа адреса. Ве очекуваат 1001 награда со знакот на Кока-кола World Cup 94. Супер награда. Патување за двајца на финалето на светскиот фудбалски куп во Лос Анджелес. И специјална награда 5 сателитски ТВ антени, Pay со приемник и монтажа. Соберете и победете. Гледаш како си играат, а сите деца и омладинци, младинци, како си играат, што сега ќе завршат со школото, а имаат успех прелазен, односно немаат за полагање, можат комотно да се јават во АН телевизија и да ги натераат своите родители да им купат Nintendo игри и ќе си играат пет. Супер Марио, супер све, а и воедно може да се информираат каде може да најдат маички со Nintendo и супер Марио. Е, четири. Овој Огнен Дејан, више се мали деца, меѓу тоа многу сумуваат по четири. А да видиме со зборови, малце се по-тънки, а Берач. Мерач, може мерач. Берач, а берач. Берач, еден од тутино берачите. Еден берач. Сам шо бере. Бере, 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 па ќе напие едно скопско пиво, па пак уште ќе спобере, па уште едно скопско пиво. Сенка. Па ќе има легне под сенка, е, така. После две пива ладни, кој ќе ти бере, момче? Ќе ги си купи машина и он ќе си иди под сенка и пак ќе си пие пиво. Ајде. И тоа е екстра скопско пиво. Некни. Некни. Некни, некни, тоа може да биде и вчера и завчера, може да биде и пред година дена. Некни, зависи кој како го сваѓа тоа. Чекај малце да се концентрирам да видам што е. Векни. Векни. Векни, векни. Не може векни, ито не е последно. Ајде вие. Цекин. Цекин. Може цекин. Признам. Еви, го погодите дека цекин. Од прва па нормално беше дека НТО е последно и тоа е предпоследно, а на екин завршува само цекин. Идеме со цевтички уште еднаш. Четири. Четири.
Da, čet Porsche i svirja nekakvu melodiju lakperača, lakperača. Četiri. Četiri. Tri. Tri. Е, така. Без сите вчера шо беа на отворањето на Дуѓанот во Бунјаковац на Макис, сега најверојатно си имат саати. А ја морам да идам за сестра ми да земам еден, пошо и се расипа. А мове не расиплив. Ем воч, ем саат, ем клима уред, ем своч. Шест. Многу компоненти во едно... Во едно. Седум. Седум. Може се. Пет. Шест. Шест. Шушка со шест. Пет. Пет. Какви ли не варианти се случуваат? Шест. Знаеш шо, нов ден со нови сили, ама седом минути, после седом минути. И тоа шо сега ноќе шо си играме, зависи да играме денски. Ке не апнеше некоја звечерка. Кец. А многу му мислиш, нема да имаш време, ке изгубиш временски. Кец. Два. Два. Може, два. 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 Четири. Во едно многу е важна и брзината на играњето. Четири. Многу е важно да изиграш брзо. Два. Не ли изиграш брзо, ничо не си направил. Еден. Еден. Три. А, три, ама... Too late. Too late, ја не знам, защото ти е... Могу да е топло, се успори нещо. Временски победија Дон Трајпон и Дон Пајо, така да сега имаат шанса да кажат збор. Е, зборов. Сенка. Сенка. Сенка во овие денови е недобро да седиш под сенка и да си пиеш фанта, кола, кола. Ако си любител, можеш и пиво. Ама ако пиам пиво, треба да јам кременадели. И тука ви ше правам трошкови. Не е сенка, ама има Н. Е. Овков. Сонце. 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 Не е сонце, на тоа не е средно, ама да видиме дали ето е последно. Не е ето последно, значи ето се знае кај е. Времето да ви завреши. Силен. Како? Силен. Силен. Да. Ајде дали е силен. Не е силен, него е, не е ни солен, него е срмен. Знаеш вода? Срмен, елек. Па си играш вака со елекот, од срма. Е, извини шо не погодивте, што да ви правам. Другиот път, повеќе среќа. Е, четири. Пат повеќе среќа, а и многу среќа. Четири. Пожелувам на... Тие двајца што ќе отидат безумовни, што ги безумовни, више ќе имаат среќа. На тие двајца што ќе ги извлечат, што ќе ги извлечат во наградната игра на Стопска пивара, односно на Кока-Кола, за да бидат патници на во LA, односно Лос Анджелес, Калифорнија, да го следат финалето на светскиот шампионат во фудбал. Тоа е многу позитивно. Многу е позитивно, да. Три. Ја кидам најверојатно. Меѓу тоа ќе биде после светското првенство кинемо нака. Два. Да расчистаме таму. Шо ќе се стори гужвата да видам шо ја работа. А кај нас немам некој море, некој сум любител. Три. Така да никош живот не сум се бањал на Пацифик. Четири. Или така наречен Тихи океан. Пак ќе отидеме да видиме. Пет. Што таму се случува. Ако нешто не е добро да ги искарам. Да им кажам, абе, американци, шест. Тоска немат. Аде гуша да стоите четири, ајде. Пет. Два тона му обет напред. Пет. Седум. Кец. Еден. Два. Два.
Два. Готово, готово. Готово. Готово, спојио четири. Спојио четири. И сега треба, пошто направија четири топчиња, сега треба да направат уште да поја четири букви. Како? Голем. Г или Б? Г. Г. Голем. Голем. Макро. Биг. Поток. Поток. Мал воден тек. Се вика поток. Котор. Котор. Може и котор, меѓутоа не знам зашто Т и Јото само си јарчиш, кога кажеш ги нема. Оф, оф. Многу благопријатни ефекти. Сокче. Сокче. Сокче, може сокче. Сокче, дај едно сокче, значи дај со други збори, дај една кока-количка или фанта. Тоа се сокчиња. Сакаш оранж, сакаш со укус на карамела. Бирај. Кокта. Кокта. Не верувам дека е кокта. Вие чека да видиме дали ќе ви дадат време, не, пошто ви реков, кога немате простор, него е фокус. Фокус, рековме, е овој дел на оптичката лоска, каде што прекрашените зраци низ леќата се соединуваат во едно и се добива фокус, каде што сликата е најоштра. Она е намалена или изголемена, меѓутоа е превртена. Тоа е фокус. Да ви кажам кој не знае, или жута точка во окото пак е тоа фокус. Не е битно. Значи центар. Идеме на што? Идеме на Джа или Бу. Вака сега. Кој сака да игра Джа или Бу? Едека да ги рука. На пет. Не. Нека игра. Не, сака да игра Джа или Бу? Игра, оди нека игра, тони се... Они се појаки, така? Абе, шо има без? Ајде, бе. Ајде, бе, што па? Вие, млади и храбни, ја зашо ме сакам тој? Зашо се млади и храбни, ајде ќе ги покажам. Идеме со пет. Итрец. Итрец. Барам. Како се... Барам. Барам. Кај се чува жито? Амбар. Амбар. Рамба. Марба. Рабам. Рабам. Рабам, мабар, све рекоа. Амбар. Барам рекоа. Не би знал дија шо е. Брама. Брама, да бе, да, брама. Зенит, бе, зенит. Брама, зенит. Таш, ташти е. Ако имаш ветри жени, па нивните майките се ташти. Така се вика тоа. И жолто. Е, брама, да бе, да. Затоа се... Нема везе. Сега гледате реклами. Ја да се осежам да испијаме на која количка на екс. Газирана, да ме фати грло. Па да можам по-убаво да зборам. Ајде. Четири. Чекај време да се бави. Четири, добро, добро, добро. Четири. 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 Така е. Пет. Четири, да му мислите после. После кисате лево и десно од четири. Односно, есте и синестре. Така се вика на италијански. Седум. Или лагош и јадруац на француски. Четири. Да, да. Или на нашки лево и десно. Шест. Или left and right. Или дексија и еристра. Како сакате. Тоа е многу важно да знаете да сите јазици кога сега лево и десно, пошто кога потреба што кола, ништо нема да те разбират. Три, значи. Седум. Да, да. Седум. Серифо сифнос. Три или пет, како се беше? Три. Три, сега да кажеш дека можеш и на три, на пет, сега ж. Корнолот, сега ж бијаме. Финта. Тоа слика добро разработена шема. Тоа слика добро разработена шема, а добро разработената шема, дали ја имате и у морфологијата, видиме сега. Огнен доста, бе, и може ти суиде, бе, много си само бенди сам. Али, тоа ти отгоре, гледаш. Огрев. Огрев. Огрев е компонента која во зимата го брка студот. Да. 25 пезоса. Гледаш, огнен, шо ти знаеш да кажеш отпрва? Е, така мал, а така интелигентен, може би постариш, ти ме стремиш и мене. Хайде. Thank you.
Така, ајде уште едни цевкички. Четири. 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 Три. Пет. Да. Винко. Седум. Мртво те, се викова. Те, колу ке умира, паляна прави, нели? Паляна. Горниот дел си паля, со нога до нагоре. Шест. Шест. Не шест, бе, четири си. А? Здрави се, бе, за човекот, бе. О, здрави се. Гуштете се, братски. Честите ден си. Идеме пак на точно пет. Биста. Уште еднашка. Биста, може, биста. Биста, кип, све. Може. Чиста. Чиста, чиста дана. Изутрина, штом си стана на бунарот, брза дана. Не е чиста, а не е ни дана. Ајде, писта, бе. Како? Писта. Писта. А авионска писта и модна писта, меѓутоа мислам дека не е писта, ајде. Него е што? Е, ако не го погодите од 4 од прво погодите, иди извршите харакири. Односно, јапонски начин на самоубиство. Не ми благај со шешир, одака ме маш. Кола ми е. Лупи бе ништо. Киста. Не бе, киста, добро. Киста е четкичка за цртање. Абе, како киста? А? Бог да чувај. Листа е. Па, листа! Чим не е чиста и писта, треба да е листа. И иначе ја не знам што е, ако не. Не. Не, не, не. Шо е, беше циста? Циста, бе, циста. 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 Тачно, циста. Добро, циста. Кидеш на операција да ти ја трнат, ти ја на цевки. Ајде, малце, падам. Ја помешам циста. Четворче. Дајте време, па ова кај е. Баш ми е драго што многу добро може да се пофалам дека многу добро се работувам со режијата, со реализаторите и со писма и шторчичи. Пет. Баш ми е драго и фино. Ке ме седнеш? Пет. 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 Пет, сигурно, па как? Четири. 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 Пет. Кец. Кец. Знаете што почиње со О? Покрај вокативна форма што почиње со О, почиња и песната О, детски очи, криевте в себе небесно капче. Мислам, ако ја знаете, два. Од Дацо Шопов. Е песма да се вика очи. Два. Тоа се работи за некои носачи два. Од три дена наразија носеле збрана. Е. Два. Четири. Четврче, четврче. Седом. И седмиче. Пет. Финал. Седом. Мислам, се седите дома, се дојавте тука си играте. Седом. Ваш квалитетно е. Седум. Меѓутоа можам да забележам седум. Дека не дека само на средината на емисијава, за на серијава емисијаве, имаш играчи што правиа по 300-400 пезоса, затоа што ги погаѓаа сите джа или бу. Многу сте слаби за анаграми. Кец. Или испревртени зборови. Кец. Така наречени се. Два. Тест три. Три, да, два нема, да. Мораш три. Не тепа. Да, ова ве тепа. Три. Не ве тепа. Три. Потоа заврши. Што заврши во жима? Не ве тама. Епа, више немаше време се појави, само нулите више беа. Кој победи? Вие победите. Браво. Вие победите, временски, повторно временски победите. Значи на време. Старски, старски. Абе, на кондиција ги фаќате. Да. Само на кондиција. Тесно. Ајде. Тесно. Тесно. Тесно, тесно ми го скрои мамо. Да, и ке те фатам у тесно, па ке ми бегаш. И се смееш како фуга така. Нерви. Како? Нерви. Нерви. Не се нерви.
Нерви, да. Нерви, имаме, значи, како се вика, ганглионарен нервен систем. Значи, нервите се поврзани во една ганглионарно чорови и нервен систем невен. Разпространен. Невен. Невен е цвет. Браво. Невен е цвет, 15 цветоса, се погодима за 30 цветоса, меѓутоа, е too late. Затоа што он има 40 година, имате 30, и со тоа вашата играчка кариера заврши, така да, не знам, може да се поздравиме, али добри сте, што сегаш? Баш ми беше мило. Супер! Баш ми беше мило, ем драго, да станам млад партизан. Така? Окей. Хајде. Хајде, пријатно, а вие, само малку погледате комершот и ќе завратиме на Джай Либу. Бу, ако победите, вие ме да ги ми купите. Игра на Джай Либу, значи со колку? За 20? 20. 120 играат Дејан и Огнен Джа или Бу. Динамо. Динамо, нема Н, како може Динамо да има? И Динамо има 6 букви, значи. Моди. Моди. А, не. Моди. Како се вика некој неправилен глагол, рецимо, англиски јазик? Како се вика тоа? Тимио. Како? Тимио. Ништо не учите. Ова се учи у школа. Ова е идион. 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 Е, така. Чена, не че. Ема, мислам, ценач. Локомче. И пив. Мигач. И трепкач. И Алтан. Алтан дете. Значи златно дете или златна турска пара. Идете дома. Малце повеќе читајте. Абе, поздравиш. Да, кој мислиш, во четврта? А, четврта. Е, па добро утре ќе поздравиш. Добро, ај поздрави, ајде. Да поздравиме класната, цел клас. Класната и цел клас, класната. Сите другари. Апелирам да ја определиме на децата со станција, нема веза кај што играат. Ајде. Слушај. Имам нешто во